Ждрепката сакаше во првото коло од новото првенство во Првата фудбалска лига за жени, ЖФК Младост Иднина С на фудбалскиот терен, покрај Масалница да ја пречека новоформираната екипа од Скопје Драгон. Оризарки уште на стартот ќе имаат сериозен испит за сопствените можности, а натпреварот ќе биде дерби на колото. ЖФК Кочани би требало да има полесна задача на гостувањето во Куманово, каде ќе ги пречека екипата на Речица. Инаку и Оризарки и Кочанчанки најавуваат борба за највисок пласман, што значи дека и во ова првенство двете екипи ќе водат мртва трка за шампионската титула. За остварување на амбициозните планови Оризарки ангажираа три нови фудбалерки: Нетка Спасова, Фроска Костова, Александра Спасова, на кои и се додаде и 19-годишната репрезентативка Марина Митревска, која игра на средината на теренот, а дојде од екипата на Единство од Скопје, а ги напуштија Симона Тодоровска и Станкица Атанасова. Во ЖФК Кочани веруваат дека ќе го зачуваат костурот на екипата од лани и дека тоа ќе биде доволно шампионскиот пехар да остане во градот.